Пред да го крои буџетот, општината ги засука пачавиците и тргна по селата. Приоритети за финансирање бараше и од тамошните жители. Таквите нивни идеи и предлози ние веќе во претходните години реализиравме доста овде. Минатата година ги завршивме, оваа година ги завршивме сите улици во населеното место, така да добија комплетно добри пристапни патишта и улици. Претходно го завршивме плоштадот, чешмата, водоводот, мислам дека е добро решен во селото. И да истакнам дека оваа година направивме добар проект за реконструкција на Домот на културата. Тоа е проект кој би коштал некаде околу 350.000 евра. Ваквата пракса е ретка можност и овдешните жители да кажат што им фали и што од општината очекуваат. На нас сега, за сега, патот, нели, што кажуваме за во селото, што регионалниот пат за влезот во селото, што доаѓа према селце, да се уште тоа дотера и Домот на културата, како што кажуваме, нели, како што се вете да се направи, мислам уште подобро ќе биде. Работам со сточарство и земјоделие, па сега за сега во селото е добро, почнува да има интерес за куќите што никој не живее во нив, да се откупат од страна на други граѓани. Освен во Драгоево, општинската делегација денес беше и во Селце. Планираме да направиме проект од село Селце до 11 километар на регионалниот пат Штип Радовиш, со што ќе го скратиме патувањето до село Селце, а луѓето ќе го избегнуваат патот кој оди преку селото Драгоево. Преку јавното претпријатие за државни патишта притискаме, заедно лобираме да се издвојат пари да го реконструираме патот од 4 километар преку Драгоево до село Селце. Што изградбата на најавениот пат ќе значи за овдешните жители? Големо значење ќе има заради тоа нашето поле ни е надоле, нивите што ги обработуваме, така да нема да имаме проблеми со механизацијата кога треба да одиме надоле према полето. Нема да има никакви проблеми. Сега е ископан, значи дождови носат, така да имаме алувачки. Претходно, Општина Штип имаше јавен повик за прибирање предлози за финансирање на граѓански проекти со општински пари. На него беа поднесени 25 предлози, главно за асфалтирање на улици.